По најавата на Заев за оставка, уште еден потрес во владината коалиција беше движењето Беса, која револтирана поради Желино, одлучи да ја напушти владата. Но всушност причината не е само Желино. Како што изгледа, Беса додека беше во влада постојано најдуваше на препреки, а тоа беше Дуи. Валјон Бела во Клик Плус изјави дека Дуи не е дозволило на Беса да раководи со неколку ресори за кои имало договор со СДСМ. Укам информационе се Левизен Беса, Левизес Беса акома нук ја кан дон гјитха позиционе по цели ден мор веш. ЛДПДШ-с. Домесон, кип... Но кој двалям? Пршкак то Бесес, пршкак то чист... БДИС, пршкак БДИС. Пршкак то БДИС. Не бојмо абетим штрункит пун че те дим. Пршкак то БДИС. Не пржиѓет ндај Левизес Беса. Нга она е криминисит кан чен, та тем, нир оригиналет, дуи не дава. Нук по лејон БДИА. Денес го прашавме генералниот секретар на движењето Беса, дали нерамномерната поделба се причините без да ја напушти владата. Тој одговори. Не е во прашање поделбата во Желино, колку што е во прашање непочитувањето на коалициониот партнер. Но дали СДСМ смета дека има одговорност за заминувањето на Беса од влада? Љупчо Николовски во емисијата 21 анализа рече дека не може да има одговорност ако некој се определил против политиките на НАТО и Европската Унија. Во владата бевте координатор за односи со коалицијските партнери. Така? А, дали имате одговорност за тоа што се случи со Беса? Ние не може да носиме одговорност ако некој навистина се определи против оваа агенда, против демократските вредности, против политиките кои што водат напред, против политиките кои што се за НАТО, се за Европската Унија. Ги прашавме и Беса и Дуи за кои институции не постигнале договор, но не добивме конкретен одговор. Сега движењето Беса заедно со опозицијскиот партнер ВМРО-ДПМНЕ и Алијанс за албанците бара отуривање на владата Заев додека Алтернатива размислува во кој правец да се ориентира. Исто така и едниот министер и двајцата заменици министер од Беса си поднесоа оставки.